Изминатата 2021-ва многумина сакаа да ја заборават, но во Гудвуд ќе биде запишана со златни букви. Токму во пандемиската година, духот на екстазата најмногу се рашири по целата планета, забележувајќи зголемување во однос на 2020-та за 49%. Воедно, тоа е и најдобар годишен пласман на возила во 117-годишната историја на Ролс-Ройс. Погоните ги имаат напуштено 5586 возила, најмногу од нив Гоуст и Калинен, и упатени се на сите континенти. Долги години марката е лидер во сегментот на луксузни возила поскапи од 250.000 евра, а покрај високиот луксуз и извонредното ниво на завршна обработка, нуди изведби по нарачка чија цена се чува како деловна тајна. Лани остварена е посебна изведба на Ерме на Фантом Ориб, потоа Фантом Темпус, уникатниот Боутейл и сензационалниот Блек Бедж Врет. Најавено е дека во последниот квартал на идната година ќе биде комерцијализиран Спектре, првиот потполно електричен Ролс-Ройс, кој е во фаза на тестирање. Тоа се врши на сите четири страни на светот, во чии рамки ќе се поминат 2,5 милиони километри.